Во Тетово викендов се одржа турнир во борење со рака, организирано од страна на клубот МК Тетово. Турнирот донесе учесници од Тетово, Гостивар, Струга и Скопје. Ова е седми турнир, а организаторите се надеваат дека наскоро ќе имаат и своја федерација на државно ниво. Со надеж дека и понатаму, тоест дека ќе и од другите градови на Македонија ќе се отворат клубови па да се отвориме една федерација. Значи, по седми пат го организирам овој турнир. Задоволен сум од присуството на натпреварувачите и публика има прилично добро, задоволен сум доста. Четири категории има натпреварувачи, секој победник на крај се бори со, тоест победниците од категории се борат меѓу себе за апсолутен победник. Се надевам дека ќе уживаат нашите гледачи и една позитивна оценка се надевам дека ќе добиеме. Натпреварувачи има од Тетово, Гостивар, Струга и Скопје. За првите двајца, значи, има медали и парични награди, и за апсолутниот првак ќе има еден медал и голем пехар како апсолутен победник. Борбите се одвиваат во четири категории, за на крајот да се дојде до апсолутниот победник. Победниците беа наградени со медали, парични награди и пехар. Апсолутен победник на турнирот е Драган Стојчевски од Тетово.